Грипот зема замав и во Кочанската општина и во регионот кој ги опфаќа Кочанскиот центар за јавно здравје. Според последните податоци во Кочани се регистрирани вкупно 17 случаи на заболени од сезонски грип, а во општина Виница шест, информираше Горан Николов, епидемиолог во Центарот за јавно здравје Кочани. Во последната пета недела од недела која што е за пријавување на сезонски грип, во Виница се пријавени шест случаи, во Пехчево четири, во Берово осум, во Кочани 17 и во Делчево 43. Значи, тоа се вкупно 78 случаи само во оваа пета недела. Меѓутоа, законската регулатива за пријава на сезонски грип е од 40-та недела од 2018-та, па заклучно до оваа недела, нели, пета недела од 2019-та, вкупната бројка на заболени од сезонски грип во нашиот регион е 155 заболени. Сите се со полесна клиничка слика, немаме информација за некои потешки случаи, односно лица кои би биле хоспитализирани на инфективните оделења во општа болница во Штип. Хронично болните и воопшто граѓаните да ги почитуваат препораките од лекарите за да можат да се заштитат од грипот кој е присутен во овој период од годинава, кога температурите драстично се менуваат. Сите луѓе кои што ќе осетат симптоми кои што упатуваат на инфлуенца или грип, веднаш да се јават кај својот матичен лекар. Матичниот лекар е тој кој што ќе одреди терапија, дали, нели, ќе биде симптоматска терапија или ќе биде терапија која што ќе биде надополнета и со некои антибиотици. Една од главните препораки е избегнување на масовни собири. Значи, тоа е една од главните препораки, колку што е во границите на можноста. Хронично болните редовно да си ја земаат својата терапија препишана од матичните доктори, затоа што самата инфлуенца како болест, самата не е толку страшна, значи поминува за 7-8 дена, меѓутоа другите дополнителни проблеми кои што ги имаат како здравствени проблеми, нели, пациентите, допринесуваат да клиничката слика од самата инфлуенца биде многу полоша и дури во некои ситуации, нели, да дојде и до смртни случаеви на лица кои што се заболени од грип. И на ниво на држава е зголемена бројката на грипосани, информира Комисијата за заразни болести, а старосната граница на заболени од грип е од 15 до 64 годишна возраст. Со оглед на најавите од метеоролозите дека викендов не очекуваат високи температури, а од наредната недела повторно опаѓање под нулата, се очекува да се зголеми бројката на заболени од грип во Кочанскиот регион.